Гостим во студиото Кристијан Тимуние, амбасадор на Франција во Република Македонија. République de Macédoine. Господине Тимуние, Monsieur добар Timounier, ден. bonjour. Dobar den, dragi gledaci. Бонжур. По првиот круг од председателските избори во Франција, Емануел Макрон и Марин Ле Пен, кои се со сосем различни идеи за тоа каква Франција сакаат, на 7 мај имаме втор круг избори. Кои се очекувањата? Les premières attentes, c'est que la participation soit aussi forte qu'au premier tour, puisque c'est 80% des électeurs français, 80% des 47 millions de Français qui étaient appelés aux urnes, qui sont venus et qui sont venus dans des conditions qui n'étaient pas évidentes, dans la mesure où nous vivons à cause des attentats des années précédentes dans l'état d'urgence et qui a été encore prolongé dans un climat qui pouvait passer pour anxiogène, et les citoyens sont allés se déplacer pour montrer leur attachement aux valeurs de la République et à ce qui nous unit autour de notre devise de liberté, d'égalité et de fraternité. Слобода, еднаквост и братство. Целиот свет е свртен со погледите кон Франција. Многу работи зависат од изборот на председател. Се очекува изборот на председател на Франција многу да влијае на Европската унија, бегалската криза, но и на многу други важни прашања. Alors, les questions de politique internationale sont aujourd'hui devenues des questions de politique intérieure. Et vous parliez de la grande différence, en effet, entre les deux candidats qui sont arrivés au deuxième tour. Et c'est très bien que se posent ainsi les questions pour l'avenir du pays. Nous avons en face l'un de l'autre deux projets. L'un qui assume la mondialisation ou la globalisation et qui estime que la France peut y jouer ses cartes d'une manière utile pour la communauté internationale, mais aussi pour ses intérêts nationaux. Et nous avons un autre candidat qui souhaite revoir très profondément les règles du jeu, et notamment les règles du jeu européen. Et donc les électeurs sont invités à choisir entre ces deux lignes, entre ces deux approches. Или овие два пристапа, и тоа ќе го направат во целосна слобода, затоа што тоа е права на секој слободно да го даде својот глас. Имаме двајца кандидати со сосем различни гледишта. Макрон кој е проевропски, Марин Ле Пен кој е крајна десница, можеби е пресурово ако кажам, фашизам. Дали во Франција фашизмот пополека влегува, она крајна десница влегува на голема врата? Je pense que le terme fascisme ne peut pas être employé. Parce que si le parti de Madame Le Pen et ses idées étaient fascistes, elle tomberait sous le coup de la loi. Donc elle ne serait pas autorisée à les exprimer dans l'espace public. Mais c'est un parti enregistré, c'est un parti qui a tous ses droits. Et comme ambassadeur, je ne peux absolument pas dire que, et je ne pense pas, que 18% ou 21% de mes compatriotes sont des fascistes. Le parti de Madame Le Pen répond à certaines questions de l'électorat, elle y apporte des réponses. Qui sont plutôt dans le sens d'un recentrage sur la France elle-même et d'une certaine manière elle le revendique sur la France
seul. C'est aux électeurs de se prononcer, bien sûr, sur ce sujet, mais ce n'est pas la définition du fascisme. Но това въобще не е дефиниция за фашизъм. Le Pen я водеше кампанията за излез на Франция от Европската уния. Може ли е по Британия Франция да биде следната, която го напусти европското семейство? C'est intéressant parce que clairement, Madame Le Pen critique énormément le fonctionnement de la Commission et elle appartient à une famille qui a beaucoup critiqué la construction européenne pendant des années. Mais son discours a beaucoup évolué sur ce point et je trouve que c'est extrêmement intéressant de voir que même ceux qui veulent changer radicalement le cours de notre politique да го променят текот на нашата политика, мислат дека сепак денес е невозможно за држава голема како што е Франција, европска држава, да работи без другите. Кои се вашите очекувања на 7 мај? Pour le 7 mai. Го прашувам ова затоа што Оланд даде поддршка на Макрон и сите други против кандидати во првиот круг исто така ги повикаа своите гласачи да гласаат за Макрон. J'ai vu simplement un sondage, c'est le premier sondage. Јас видов една анкета која што е првична, нели? Et qui est paru ce matin. Која што беше објавена утринава. Et qui donne 64% pour monsieur Macron. Која што вели дека 64% одат во прилог на Макрон. Sondage et naturellement il y a la campagne qui va avoir lieu pendant 15 jours. Прва анкета, потоа кампањата ќе следи 15 дена пред изборите, но сепак тоа дава одредена идеја за соодносот на силите во моментот. Но ништо не е одиграно до крај и навистина слободата на гласачите ќе се спроведа. Терористички напади во Франција непосредно пред изборите. Секако и претходно имаше напади кои што беа окарактеризирани како тероризам. Des attaques qui ont été qualifiées des attaques Подготвена ли е Франција да се соочи и со тој тероризам, и со ова бегалска криза? À la crise des migrants en plus. Alors, je voudrais vous dire d'abord mon émotion parce qu'en ce moment précis, il y a une cérémonie d'hommage national qui se trouve en plein cœur de Paris, à laquelle assiste le président de la République, M. Macron et Mme Le Pen, en hommage au policier qui a été tué sur les Champs-Élysées à la veille de nos élections. Il y a une unanimité nationale национална едногласност за отпор против секаков вид на насилство, но исто така и околу нашите заеднички вредности на Француската република. Но има огромна воља да се одбрани нашиот француски начин на живот против сите оние кои што би сакале истиот да го повредат. И преку ова навистина силно учество на станите, но излезноста, французите покажаа дека не се плашат и покажавме дека Франција е силна земја, која што е способна од една страна да прифаќа луѓе, затоа што сме сите французи сме, нели, наследници на многу странци. Јас сум еден од нив, наследник на некој од странство, кој што во Франција си го нашол својот простор. И кој што секој ден ја градат таа земја, но ја градат и Европа. Може да имаме, нели, различни идеи во однос на она што ќе биде во иднина нашата земја, но постои еден прак кој што се нарекува да се биде французин, значи да се биде заедно, да бидеме французи, и тоа е пораката која што денес ќе ја упатат сите на тој настан денес. Франција е една од големите сили. La France est une des grandes puissances. Чии што ставови може да имаат влијание и овде во Македонија. Donc ces positions peuvent avoir aussi une influence en Macédoine. Веселам на прашање на она што е македонска политичка криза. Вие велите сакаме кризата што побрзо да заврши. Alors, pour nous, on ne peut pas dire que la Macédoine ait été
Не може да кажеме нели дека Македонија се најде во срцето на француската изборна кампања, но сепак очигледно е дека прашањата кои што си ги поставуваат французите во однос на европската изградба не може да ги исклучиме со развојот на настаните кои што се случуваат во регионот. Како што знаете, денес сме 27 земји членки и со последното проширување се поставија голем број на прашања кои што уште постојат во однос на функционирањето, затоа што одлучувањето сега е уште посложено, затоа што интересите се уште посложени и за европските граѓани се поставува прашањето дали во европската изградба треба да се прифатат држави кои што историски имаат потешкоти и кои што потоа ќе треба да одиграат на вистина важна улога во однос на европската стабилност, но исто така и треба да си ја превземат одговорноста и да можат да знаат меѓу себе да ги решат прашањата кои што се уште отворени. И особено да знаат да ги спроведуваат реформите кои што ќе ги направат способни да бидат рамноправни членки и одговорни на нашата Унија. И француските граѓани се мощно внимателни кон тие прашања, одредени од нив се оптимисти и сметаат дека европската изградба на брзо ќе се направи врз бази кои што ни се познати на нас, но други може би се малку повеќе песимисти или реални. Би кажали сметаат дека одредени нели земји треба да се прегледаат. Има се уште отвореност кон европската изградба, затоа што станува збор за изградба која што нели постојано еволуира од основачкиот договор, римскиот договор, но мислам дека има и одредена одговорност кај сите земји од регионот за да го направат она што треба да го направат за да влезат во Европската Унија. И за да се најдеме повторно на тој пат, треба да се постигне внатрешна политичка стабилност. И ние очекуваме големите македонски партии да ја превземат одговорноста за да го спроведат она што значи минимум за генералниот интерес во Македонија, но исто така и да мислат и на генералниот европски интерес. Се разбира дека Македонија е мала земја и од неа не може да зависи целата судбина на Европа, но како и сите други земји, таа треба да си ја одигра својата улога и ние реално очекуваме чувството на одговорност да биде споделено од политичарите во Македонија. Ако гледаме она моментално што се случува, Et si nous examinons ce qui se passe en ce moment, по однос на вашите барања за поодговорност од политичките лидери, поголема одговорност, beaucoup plus responsable des politiciens macédoniens. Чинам дека изгледа сме далеку од Il me semble портите на qu'on est Брисел. quand même très loin des portes de Bruxelles. Le chemin est long, Патот е долг, mais l'essentiel но est d'y сепак accomplir des pas. најважно е да се спроведуваат чекори постепено, а особено да не се оди на назад, затоа што треба да се подсетиме пред неколку години кога Македонија беше мощна напредната, понапред од другите. Знаете, ништо не е ниту фиксирано, ниту утврдено, нема фаталности во историјата, но постои само можност да се разбудиме кога зборуваме со младите македонци од сите различни заедници, има тие една желба да учествуваат во европската изградба. Нивна желба исто така да имаат и да учествуваат во побогата иднина и повисок животен стандард, а не треба да се заборавиме и изгубиме во кавги од минатото. Како вие гледате во моментот на оно што се случува и во собранието? Имаме собраниска седница, политичка криза која што е во ќорсокак. И слушаме разноразни информации и од едната и од другата страна. D'un côté et de l'autre qui sont complètement diverses. Alors, on ne peut que déplorer ce blocage au Parlement. Може само да се надмине таа блокада во собранието. Le Parlement est Затоа fait што pour собранието discuter au е fond место каде што треба да се разговара суштински за фундаменталните интереси на земјата и може само да повикуваме на чувството на одговорност кај големите партии за да можат тие самите да го преминат тој републикански праг врз база на кој
се гради голема нација и која што напредува. Председателот Иванов испрати писмо Le président Ivanov a envoyé une lettre до значени меѓународни à tous les représentants internationaux importants. Не беше овдечинам Je францускиот crois que le председател. président français n'a pas reçu cette lettre. Го видовте писмото во кое што Que vous avez vu la lettre Иванов бара dans laquelle Ivanov demande странците да не се мешаат que les étrangers ne во se mêlent внатрешните pas работи на dans les државата. affaires internes de notre pays. Alors, il y a eu une réponse à cette lettre. Имаше и одговор на това писмо. Elle a été donnée par la haute représentante pour la politique étrangère, за надворешна политика. vice-présidente de la Commission européenne, Madame Но исто така и Mogherini. подпредседателка на Европската комисија, господја Могерини. Cela montre Со l'union тоа des се покажува 28 chefs d'État заедништво на 28-те шефови на држави et de и на gouvernement влади sur la question qui во a été однос на posée прашањето кое што беше поставено et qui est que très clairement и la кое што Macédoine на doit јасен régler начин ses кажува дека problèmes Македонија треба да си ги реши своите des проблеми principes démocratiques. во внатрешноста на земјата врз база на Et ces демократските principes принципи. démocratiques И sont тие la base демократски absolue принципи de представуваат l'adhésion основа, à апсолутна l'Union основа européenne. за Il y a ce qu'on приклучување appelle во les critères de Европската унија, Copenhague, затоа што qui sont les постојат critères de копенхашките base критериуми кои што de се la базични démocratie. критериуми за демократија. Et donc, chacun peut И trouver секој à l'intérieur ќе може во de son внатрешноста propre pays на le својата chemin земја да си par го la најде discussion, патот par le преку refus de la разговори, confrontation но и intercommunautaire. преку избегнување Par le на sens de la меѓуетничка responsabilité. конфронтација со Et чувство il на n'y a pas одговорност, dicté à un pays затоа ses што на една solutions. земја не може да и се диктираат Et il n'en est решенијата. pas question. И воопшто не станува Et l'Union избор. européenne Затоа n'est и pas Европската une унија, construction знаете, не е qui agit изградба de која cette што manière. така реагира. C'est le contraire de l'Union soviétique. Тоа е нешто што е сосема спротивно од Советскиот сојуз. En revanche, elle a ses principes Односно, таа има своји принципи. et on ne peut pas mener И не може une conduite schizophrénique да водиме шизофреничко однесување, en criant qu'on souhaite l'intégration извикувајќи européenne дека et посакуваме atlantique евроатлантска интеграција, et de l'autre côté dire А од друга que страна la да велиме Constitution est дека une sorte de supermarché où on choisit ce qui Уставот е vous еден convient. вид на пазар и секој си бира тоа што му одговара. C'est juste la constatation que l'on fait, Тоа е констатација која што ние ја правиме. mais intimement et surtout comme Français, Но je сепак длабоко pense во que ce себе, sont les особено како Macédoniens французи, qui doivent сметаме trouver дека македонците ensemble се тие кои што ќе leur треба заеднички да го најдат решението. Мислите можно е тоа? Est-ce que c'est possible, le pensez-vous? je ne vois pas un pays qui Не a eu гледам tant земја de difficultés, која што нели dont il s'est sorti имала en толку многу général, потешкоти, avec но сепак sagesse, успеала да ги преброди со qui ne pourrait мудрост, pas franchir зошто да cette не nouvelle може étape. да ја помине и Et оваа нова je dois етапа. terminer par une И note би que je сакал само trouve да завршам positive. со една C'est позитивна que конотација, malgré des jeux а тоа е dangereux, дека и покрај нели опасните il n'y игри a pas de tension intercommunautaire. нема меѓуетнички тензии, Il y a une lassitude du public que l'on затоа ressent. што Il постои suffit de една prendre le измореност taxi кај јавното à мислење Skopje. кое што го забележуваме. Може не едноставно, доволно е да се качиме во Et такси si je во peux me Скопје, permettre иако de можам да си donner un дозволам conseil, да дадам еден совет, je pense мислам qu'il faudrait écouter un peu plus les chauffeurs дека de taxi. треба малку повеќе да се слушаат возачите на такси возилата. Го користам и јас таксито. Savez, moi aussi, j'utilise souvent le taxi. Магазинот Шпигел, германскиот магазин Шпигел излезе со Le информација magazine allemand Spiegel a publié une дека на information Македонија се закануваат санкции, qu'il y aura des sanctions sur дека la веќе се Macédoine разговара на et некој que начин des во discussions sont Брисел en за cours тоа. maintenant à Bruxelles. Едниот вид казни би биле кон Une partie des политичари sanctions va concerner les politiciens кои што го кочат qui интегративниот freinent процес le на processus Македонија, d'intégration de la Macédoine. или другиот е Et преку l'autre кратење type de на sanction, c'est de couper оние пари од фондовите кои што треба да toute ги l'aide користи et tous les Македонија. fonds que la Macédoine Се doit разговара ли utiliser. за Est-ce qu'on некакви discute санкции кон de Македонија? sanctions Дали имате sur la такви Macédoine? Est-ce информации? que vous avez ce type d'information? Alors je voudrais dire la première chose sur les sanctions, les Прво pires нешто што сакам да го sanctions кажам во однос на que санкциите е дека la најлошите Macédoine санкции peut би биле s'infliger, c'est de demeurer за elle-même Македонија
dans cette crise qui finit par avoir des effets sociaux, économiques, le mécontentement dont je vous parlais, le retard des investisseurs, le départ de certains jeunes pour l'étranger. Tout ceci, à mon avis, c'est vraiment les sanctions de fond. Après, s'il y a des mesures qui sont prises par l'Union européenne, elles seront prises dans le cadre d'une discussion large sur lesquelles je n'ai pas d'éléments pour l'instant à vous donner. Mais il est sûr qu'un sentiment de déception monte autour de la situation dans le pays. Avec un grand souci, c'est que ce ne soit pas le peuple macédonien qui paye les conséquences. Et soyez sûr, en tout cas, que les ambassadeurs européens ici sont au moins d'accord sur ce point. C'est que nous souhaitons voir la Macédoine dans la famille européenne et que nous trouverions triste qu'il faille employer pour le rappeler des signaux négatifs. Која е пораката која што францускиот амбасадор ќе испрати до председателот Ѓорги Иванов, до лидерите Никола Груевски, Зоран Заев, Али Ахмети? Je dirais, si je puis me permettre, ако можам да си дозволам да кажам, би кажал, vous êtes tous macédoniens, дека сте сите вие македонци, vous êtes tous responsables, сите сте одговорни, soyez à la hauteur des défis historiques de ce pays qui a son rôle important à jouer pour la stabilité de l'Europe. Што ќе му порачате на председателот Иванов? Et qu'est-ce que vous allez recommander au président Ivanov? Je ne me permettrai pas de faire des recommandations au chef de l'État. Je réserve éventuellement mes analyses et mes recommandations pour le président de la République française. Може ли мирен трансфер на властта во Македонија, кога веќе имаме обезбедено ново парламентарно мнозинство? Puisque nous avons déjà une majorité parlementaire. Je dois dire que tout ce qui dramatise à l'excès cette crise est certainement inutile. Nous avons dit et redit avec beaucoup de patience qu'il fallait que les Macédoniens trouvent ensemble la solution dans l'esprit des principes démocratiques qui ont été rappelés par la haute représentante. La voie est tout à fait claire. Maintenant, il faut trouver les personnes qui auront le courage de parler ensemble et de trouver les solutions pratiques pour surmonter cette crise. Mais tant qu'il n'y a pas de violence, tant qu'il y a un respect des votes des électeurs, parce que les électeurs se sont prononcés le 11 décembre, не постои почитување на волјата на народот, затоа што гласачите нели ја искажаа својата волја на 11 декември. Tant que ces principes démocratiques, à ma connaissance, n'ont pas été rejetés, nous sommes encore dans une crise politique. Il faut la terminer. Политичка криза која што треба да заврши. Mais il ne faut pas désespérer. И не треба да губиме надеж. Ви благодарам што бевте дел од Merci beaucoup. Гостувањето во телевизија 24. TV24 Info. Кристијан Тимоние, амбасадор на Франција во Република Македонија, гостин во телевизија 24. Вам почитувани ви благодарам што бевте со нас.